Фотографиите се неизоставен дел од секојдневните многубројни пораки кои се шират преку медиумите. Фотографиите се и суштински дел и од голем број социјални мрежи, а нив во најголема мера ги користат младите, односно тинејџерите. Освен што објавуваат собствени фотографии, ги следат и објавите на славните личности, масовните медиуми и слично. Но колку од објавуваните фотографии се вистинити, односно што е тоа лажна фотографија и како да се препознае? Искусниот новинар и фоторепортер Зоран Андонов на учениците од Основното училиште Гоце Делчев во Тетово со практични примери им ја објасни оваа честа појава во медиумите. Денеска, ако вие еден час останете на Facebook или на Instagram, бидејќи рековте тоа многу користите, колку фотографии ќе видите? Колку е многу? 10, 50, 20, 80? Повеќе? Да. Значи, најмалку едно стотина фотографии ќе пројдат низ вас. Дали се тоа реклами, дали се тоа фотографии кои ги постирале ваши пријатели, другари, дали некои вести што стасале до вас. Е сега, дел од тие фотографии, за жал, може да бидат и лажни. Како да ги откриеме тие лажни фотографии? Работејќи, спремајќи го ова предавање, најдов на еден навистина фасинантен податок. На оваа веб страна која ги следи овие постирањето на фотографии, медиумската писменост, ги следи овие лажните вести, дојдов до еден податок дека дневно на светско ниво се постираат 3,2 милиарди фотографии, односно се споделуваат. И 720 000 часови видеоматериал. Значи, тоа е едно огромно, не море, океан е тоа од лажни, мислим, од фотографии, од кои може би на еден дел, мал дел се и лажни фотографии. Што се лажни фотографии? Има една дефиниција, вика лажни или манипулативни слики, кои се пропагираат преку веб или социјалните медиуми, а имаат капацитет да измамат, емоционално да вознемират и да влијат врз јавното мислење. Како може да се манипулира со фотографите? Знае ли некој? Правил некој манипулација, мислим, дотерување со фотографија? Работил со фотографија? Како една фотографија, например, може лажна да биде? Ево, ја ќе го земе мојот мобилен телефон, ќе го сликам оваа група. Како може да направим лажна таа фотографија да биде лажна, да не биде вистинита? Кажи. Молим? Монтажа. Монтажа. Како, што мислиш? Што можем да направам со таа монтажа? А? Да. Што да направам? Добро. Може да сменим позадина. Друго што може да сменам? Што сакам? Оваа клупа е празна. Може да ставам двајца тука како седат. Она таму позади не ми се свиѓа. Ќе ја избришам, ќе ја ставам овде. Тоа е нели манипулација? Или пак може незиниот лик на незино место ќе ставам некоја позната личност и вие утре ќе постирате фотографии и гледате оваа пејачкава беше со нас на джаз. Значи, фотографијата може да биде помалку или повеќе променета, односно нешто да се додаде од оригиналната фотографија или да се избриша. Значи, можеме нешто да додадеме, може нешто да избришеме, ако не ни се допаѓа, може да промениме и така. Денеска Фотошоп, знае некој да работи нешто со Фотошоп? Знае, помалку, нели? Значи, порано беше многу тешко да се направи фотомонтажа. Денеска е со неколку клика можете многу лесно да направите. Фотографијата не мора секогаш да биде манипулирана за да биде лажна. Еве ќе ви кажам едни два примери вака може да ви бидат интересни. Некаде во тоа беше во април минатата година, прелистувајќи низ на Facebook гледајќи најдов на една ваква фотографија. Ја постираше еден мој пријател, колега, поранешен и ја која видов, аха, многу смешно, интересно. Јас се насмејав. Што пишува, вика,
Гледаме, имаме една урбана средина, имаме еден Ауди, црно, нели, еден човек кој нешто работи, но оној детал кој интересен е овој каде што хаубата си ја потпрал со Калашников. Викам, а горе си напишал, вика, секој се снаоѓа што му е при рука тука, а ми е вот ето оваќе. Значи, и оној детал кој посебно беше интересен, што, ако се зголемиве, колата има тетовска регистрација. И што ќе помислиме ние? Каде е снимен ова? У Тетово. Да кажем искрено, јас прв реков, ха-ха, се знасме, глеги бе, тетовчани, опасни, со... Опасни сме биле и ние, викам. Но после проработи оној новинарски дух кај мене, викам, а не, што овде мене ми е сомнително. Ајде да видиме. Ќе испратам, ќе испишаме ова, ќе провериме ова фотографија дали е лажна или не. Ќе видиме како ќе го направиме тоа. Вториот пример се случи неодамна. Знаете, сега актуелна војната во Украина. И еден наш портал, па едно 15-тина дена, може би нема ни толку, со еден ваков наслов, пожар во нуклеарната централа Запорожје, значи во Украина е тоа, Европа стравува од нов Чернобил. Што гледаме? Една урбана средина, една огромна експлозија во позадина. И што заклучувате ова? Од овој текст и од оваа фотографија? А? Што може да заклучиме? Што се случило таму? Во Украина, во нуклеарната централа? Отишла целата у воздух, нели? А ние знаеме колку е опасна експлозија во нуклеарна централа. Знаеме дека ние се сеќаваме, ние сме малку постари, се сеќаваме како беше во Чернобил, колку последици направи хаваријата во 1986 година, еве поново Фукушима 2011. Кои се алатките кои може да се користат за да се открие дали некоја фотографија е лажна? Андонов потенцира неколку начини за да се верифицираат фотографиите на кои наидуваме во медиумите. Една многу лесна за употреба алатката е Google Images. Можете да најдете на оваа веб адреса кога ќе го учитате оваа адреса, ви се појавува многу слично она како првата страна на Google со тоа што овде има едно фотоапаратче. Кога ќе кликнеме на него, ни се појавуваат ова мени. Што треба? Значи, ние прво треба таа фотографија што сакаме да провериме дали е вистинита, ќе ја снимиме, ќе ја ставиме во компјутерот во некој фолдер. Потоа, одиме на Upload an image, browse, ја бараме фотографијата која сме ја снимиле, која сакаме да ја провериме и добиваме резултат. Ја проверуваме оваа фотографија, прво тетовската. И што? Сме овде се дадени 4, но надоле има уште многу, многу, многу податоци за оваа фотографија. И што може да видиме? Каде се направени ова, каде прфат е направена фотографијата, кој ја направил, како, и може да видиме, да отвориме, да прочитаме нешто за тоа. Испаѓа дека оваа фотографија прфат била објавена во некој руски медиум, и тоа дури во февруари минатата година. Значи, не е во април. Ако ја погледате фотографијата, целосно е иста, нели? Еве го Калашников, еве го ова Ауди и тоа, но има еден многу интересен детал, што сега веќе ја нема тетовската регистрација, туку е некоја руска регистрација. Значи, некој не е тетовска, туку е руска регистрација. Значи, некој сакал да се или намерно или ненамерно да се пошегува или злонамерно да испрати некоја порака за тетовци дека ние сме криминалци, се шетаме со Калашников низ град и така. Многу едноставно се проверува. Постапката за проверка на оваа фотографија ќе направиме со друг еден пребарувач што се вика TIN-A. Постапката иста е, снимаме фотографијата, исто ја бараме во фолдерот, ја
пребаруваме и резултатите ги добиваме овде. И се што вика, има 148 резултати каде се појавува оваа фотографија. А Тине има една многу интересна опција што можеме да ги сортираме, па да видиме каде се појавува првата фотографија. Па првата фотографија се појавила на 5 август 2019 година. Значи не е тоа Украина, не е тоа војната во Украина, бидејќи таа почна нели сега пред еден месец скоро. Туку ова фотографија стара. Сега, фотографијата ова навистина се случило. Ова е експлозија на некоја ракетна база во Русија, каде експлодирало горивото, близу на некој град. Но тој уредник на Весникот, на порталот нашиот, си ја зел му дошла многу интересна, Запорожје, Централа, дај да привлечем ја повеќе внимание, што го кажуваше Јасмина, да ме повеќе кликови за мојата страна, а се добива една застрасувачка фотографија, која навистина многу може да вознемири. Од помош при пребарувањето за верификација на фотографиите е и една екстензија која го олеснува патот кон откривање на лажните или манипулирани фотографии. Ова алатка е многу интересна и би ви препорачал да инсталирате, бидејќи многу ќе ви помогне. Екстензиите се многу лесни за инсталација, ќе ги побарате во менито и што добивате, значи кога идете тогаш на сликата со десен клик, ќе ви се појавува мени и еве ги сите овие пребарувачи се тука. И сега можете оваа фотографија или било која фотографија да пребарате со или со сите или со некој од овие пребарувачи. Така можете однаш да добиете многу резултати за да видите дали навистина тоа се случило или е еве некоја манипулација. Потрагата по лажни фотографии може да биде забавна работа, а и секако корисна и ви овозможува да не бидете изманипулирани без разлика на тоа дали е намерно или пак ненамерно.